Владата го усвои предлог текстот на Законот за исплата на пензии од капитално финансиско осигурување. Тој опфаќа регулирање на исплатите на пензиите од вториот и пензиски надоместоци од третиот пензиски столб, на институциите кои ќе бидат вклучени во исплатата и постапката на исплата. До сега имавме систем на втори, трет столб за пензиско осигурување, а меѓутоа системот не е заокружен доколку не се регулира крајот. Односно, корисникот во овој момент апсорбира средства на својата индивидуална сметка, без разлика дали е во вториот или во третиот пензиски столб, односно во едниот или во другиот фонд. Мора да се регулира и начинот како ќе се исплаќа таа пензија. Практично ова е целосно системско заокружување на системот на задолжителното пензиско, односно задолжителното и доброволното пензиско осигурување. Законот се очекува да биде ставен на гласање во Собранието, а неговата имплементација ќе биде по 2014 година.